Многу неуспешни чија пудинга имам направено до сега, сѐ додека не го склопив оној оригиналниот што го купуваме. Се трудев да го погодам, да е убав на вкус, а притоа да е нискокалоричен, без додатоци на шеќер. И конечно ми успеа. Можеби некој ќе каже: „Леле, преедноставно е да се направи чија пудинг“, а можеби ќе налета на видеото некој што исто како мене се мачеше да ги погоди точните намирници. Пробајте го дома, ќе ви се погоди вкусот. Јас го чувам во еден сад чија семето и му додавам и дробен овес, така ми е повкусен. Шест полни лажици од овој микс и една чаша или една поголема шолја полна со бадемово млеко и една лажица домашен мед. Често додавам и малку ванила арома. Го промешувам од време на време, сѐ додека да биде океј густина, го ставам во фрижидер и наутро му ставам додатоци по вкус. Една банана ја сецкам на коцкички, го додавам чија пудингот. Овој пат имав овошен компот, го ставив само овошјето и додадов по една до две лажици путер од кикирики и фастък путер. Овој чија пудинг го има и во предлог оброци во планот на исхраната што го препорачувам.